Секој има право на образование и тоа е достапно секому под еднакви услови. Загарантирано е со Уставот. Но поради COVID-19 епидемијата, во земјава веќе се крши тоа начело. Кревот е, јас сакам да учат децата мои. Дел од учениците се вратија во школските клупи, други ќе учат онлайн. Но илјадници трети, оние најсиромашните, како се уште да се на распуст. И тие сака да одат во школа. Нема таблет, стоја трча по улици. Надлежните уверуваат дека услови за настава ќе има за сите, ама не веднаш. Постапка за набавка на 40.000 компјутери, веројатно со сите детали внатре, согласно искуството, трае некаде до април месец. И ова не е лесно. Колку ученици ќе останат без образование и како ќе им се надополни изгубеното? Ниту една заштитна маска не може да ја сокрие искрената насмевка на дете што првпат оди во училиште. Меѓу нив годинава и 6-годишниот Орхан од Шуторизари. Зошто треба да носите маски, знаеш ли? Да. Зошто? Маски. Од корона. Корона. Не е лесно на дете да му се објасни опасноста од невидливиот непријател. Тоа ги зголемува и стравот и обврските на родителите. Многу имаме трошите сега. Ми учат три деца, не едно. Три. Четврто деление. Прво, второ. Тоа е. Маски. Мора. Средства, еве, све имаме. Купивме. Мора. Дел од родителите во Шуто-Оризари ги испратија децата спремни на првиот школски час, со школски прибор и средства за заштита. За понатаму велат, ќе биде кој колку може. Некој има, некој нема, зависи каква финансиската состојба. Епа сега колку можеме толку, колку не можеме здраве. Немаме никаква заштита од никоја страна. Сами се заштитуваме. Ние во Шуто-Оризари. Ќе се снаоѓаме некако, зашто за децата ни се богатство. Сакаме да учат и да бидат нешто што ќе посакат. Новите правила за настава што ги наметна COVID-19 кризата, особено се предизвик за ранливите групи граѓани. Во една од најсиромашните општини во земјава, дел од учениците како така се прилагодуваат на новата состојба, но стотици деца немаат таква среќа. Епа, мора и држава да помага. Ништо немам. Тие работи немаме, таблети, тие ништо. Чекаме влада како ќе решува дали ќе му дава за социјална, да се грижи за ромите. Според проценките на локалната власт, околу 1000 основци од Шуто-Оризари што треба да следат онлайн настава, немаат услови за тоа. Единствена опција им е да гледаат 15-минутни часови на македонската телевизија и еднаш неделно да земат печатени материјали од училиштето, да напишат домашна задача и да ја однесат кај наставникот. Да, само како ќе преми, а не се разбирам од тие работи и децата, како ќе преми. Ние сакаме подобро да се враќа во школу, да учи. Ја не можам да му бидам наставничка за децата, ја не сам писмена, не знам добро македонски. Како ќе правам? Ајде да почнеме со работа. Ке извадите македонски јазик. Снимам интернет. Во едно од најголемите основни училишта во земјава, браќа Рамис и Хамид во Шуто-Оризари, онлайн настава има уште од март. А? Не ве слушам? А? Б? Ама вие треба да ја кажувате. Не, ајде еден да ми ја каже. Со донации од амбасади и странски фондации се обезбедиле таблети за дел од учениците, но тоа е далеку од доволно. Во нашето училиште бројката се движи околу 650 до 700 ученици што немаат можност за да набават нели технички услови, меѓутоа од друга страна во периодот од март до јуни обезбедивме 270 таблети преку различни донации и проекти. Пред 3 дена добивме уште 50 таблети.
Директорот уверува дека се бара решение за секое дете, а освен техничката опрема, проблем е и дигиталната писменост. Еве и денеска повторно имавме обучувачите за националната платформа од држава уште еднаш обука за оние наставници на кои ми треба помош и тие веднаш на родителите им се јавуваат дали видеоконференцијски, дали телефонски и им објаснуваат како да ја инсталираат апликацијата. Некои ученици пак воопшто не слушнале дека училишната година официјално е почната. Куче го како знаеш да работиш? Ма, Вибер нема, не знам каде. А на кај ќе се гледате? На Вибер, ама не е тука. А зашто немаш Вибер? Не знам. За батерија и интернет за донираниот таблет, Перијан се снаоѓа со помош на роднини. За новата национална платформа за учење, досега не слушнала. Зашто го користиш сега таблетот? Гледаш на него нешто видеа, на интернет, вклучуваш ли? YouTube и TikTok, тоа. Ако не успее да се вклучи на час неколку пати, таблетот ќе мора да го врати. Па логистичка поддршка се бара од невладиниот сектор. Со таблетите имаат преголем проблем, не може да се уклучат, најчесто поради таблетите не се обраќаат. Но таблетот не е единствена грижа за ова семејство, кое во моментов живее без приходи. Не знам зошто го прекинале социјалното, не сум писмена да го читам овој. Каков живот овој живеам јас? А, кажи ми, каков живот? Треба ли прашак? Треба ли шампо за овие деца? А? Кажи ми, јади не треба ли? За мајката на Перијан најважно е незината кирка да учи. За еден ден да може да има поинаков живот. Да знае името да го пиш. Да знае презимото да го пиш. Што знае која ќе биде поголема? Што знае животот друг? Како ќе му биде? Та може да ги вклучите вашите таблети? Ајде. Напиши lms.schools.mk. Влеговте вие на страните? За да бидат во чекор со другите соученици, некои од децата одат на дополнителна настава кај невладините организации. Од нив добиваат таблети и помош за домашните задачи. Кога одевме училиште беше тоа полесно, а сега не може. Тешко ми е да се вклучам во апликацијата што ја инсталиравме Teams. Помошта од невладините здруженија не е доволна за сите. Ние немаме доволно средства, нашите средства се од добротворни организации кои што ќе ни донираат на средства за да можеме ние да ги употребиме за овие деца. И мислам дека системот повеќе треба да се завземе за оваа група на ранливи категории на луѓе за да им се пружи повеќе помош, односно да се обрне повеќе внимание на образованието на децата и дека на овие деца на вистина им е потребна помош за да можат да одат напред. Финансиите се ограничени и во општинската каса, па и локалната власт бара донации за сите деца да можат да следат онлайн настава. Сами не можат. Се надевам исто така дека и Министерството за образование ќе го разгледа во следниот период овој предизвик, не само во нашата општина, верувам дека и во другите општини истиот проблем. И не само таблетите, туку и интернет конекцијата. Обично семејствата користат интернет припејд ваучери кои што за многу брзо, за ден или за два се трошат согласно нели брзината на интернет кој што ја побарува платформата. И тоа е уште еден предизвик кој што не може да го запоставиме, мора да работиме и на него. Според проценките на Министерството за образование, во земјава има околу 40.000 ученици кои немаат услови да следат онлайн настава. Владата најави набавка на IT уреди, кои може би нема да стигнат и до крајот на учебната година. Во меѓувреме, опција се само кратките часови што се пренесуваат на телевизија. По светот имате на вистина образование на телевизија во неразвиените земји или во полуразвиени земји. Во ваква ситуација, тие кои што немаат пристап, имаат на овој начин пристап. Но секако сме го предвиделе. Дали ќе биде квалитетот исти? Не. Во нашата држава и предходно квалитетот не бил секаде исти, но да се надеваме дека ова ќе ни биде лекција, како од сега натаму ќе се однесуваме кон образовниот систем и колку пари ќе вложуваме и зашто ќе ги вложуваме. Надлежните се обврзаа дека по пандемијата образованието ќе биде прв државен приоритет. До тогаш, за најсиромашните, главно школо ќе остане улицата, каде пак лесно се заборава и на мерките против COVID-19.